4000 денари се месечните примања со кои 47-годишниот Бране Велковски од Куманово треба да ги издржува сопругата и двете малолетни деца, двегодишниот Алексеј и Лана која има 1 година. Бране тешко се грижи и самиот за себе, затоа што неговиот вид 95% е оштетен, а проблеми со здравјето има и неговата сопруга Тања. 37-годишната мајка е по потекло од Србија, а бидејќи сѐ уште нема македонско државјанство, не може да работи. Живеат без струја, во стан кој го исплаќаат секој месец. Со средствата од паричниот надоместок за помош и нега не може да ги подмири сметките за електрична енергија, па останал без неа. Претходно Велковски добивал и постојана парична помош, но бидејќи не знаел дека треба да пријави дека неговата мајка починала, институциите му ги укинале средствата и треба да чека година дена пред повторно да добие ваков надоместок. Док беа татко ми и мајка ми живи. Зимавте пензија од нив? Да. Купуја све и они и ја. Е, сега не. Поради својот инвалидитет, секаде каде побарал работа го одбиле, па своите деца тешко ги прехранува, а со голема мака собира и дрва за огрев за да не премрзнат. Како што раскажаа од неговото семејство, Велковски може да ја наследи пензијата на својот татко кој починал пред неколку месеци поради оштетениот вид со кој живее уште од своето детство. Но при тоа треба да му се одземе деловната способност преку судска постапка која, како што велат, чини околу 200 евра. Баравте ли социјална помош од надлежните? Бев неколку пати, ми кажа немам право. Зошто? Една година. Една година немате право. Да. Значи сега треба да чекате една година да помине за да добиете социјална помош. Да. Срамежливо, исплашено и со солзи во очите, 47-годишниот кумановец, денеска раскажувајќи ја својата тешка животна приказна, упати апел до сите кои сакаат да помогнат да донираат храна, хигиенски препарати и парични средства. Неговата трансакциска сметка е во Стопанска банка, 20 00 02 00 22 32 088. Сите добронамерни граѓани можат да го контактираат и неговото семејство на телефонскиот број 079 254 148.